Пронајдена малолетната Штипјанка која во саботата беше пријавена за исчезната. На 17. ноември 2024 година во 22 часот и 36 минути во секторот за внатрешни работи Штип било пријавено дека во домот се вратила СМ 13 годишна од Штип, за која на 16. ноември 2024 година незината мајка М 41 годишна од Штип пријави дека се оддалечила од домот.